Хари Локвенец, директор на Македонски железници, инфраструктура, добро дојдовте во студио 10. Сега до душа ве викаме, имате и што да кажете, меѓутоа контекстот, или еве ќе го започнам со трагичната несреќа во Грција, 43 лица загина. Дали ова ја доведува прашање за железничката инфраструктура, дали го доведува човечкиот потенцијал во прашање, бидејќи последните информации се дека 59 годишен шеф на железничка станица, според грчките медиуми, признал дека направил грешка во насоките што им ги дал на машиновозачите и на патничкиот и на товарниот воз, што резултираше со директен судир. И во овој контекст сакам да излечам паралела каква е нашата инфраструктура железничка, бидејќи постојано ја критикуваме во смисла дека од време на Тито. Добре ве најдов и благодарност за поканата за учество во вашата емисија, за да може пред македонската јавност да ги објасниме. Прво, контекстот на оваа случка, меѓутоа и реално капацитетот и кондицијата на македонските пруги и македонскиот железнички сообраќај. На самиот почеток, сочувство кон семејствата, огромно жалење за случката која се случи во соседна Грција, посебно со толку многу изгубени животи, со најважно толку многу млади животи изгубени во таа несреќа. Чинам дека е најголемата во историјата на Грција, најголемата железничка несреќа, али како и да е, секоја железничка несреќа, дури и со еден погинат е голема штета и голема несреќа, каде и да се случува. Многу добар контекст дадовте на вашето прашање и всушност ги споделивте вистинските информации кои јас ќе се обидам само да ги разглобам малку повеќе. Многу самиот железнички бизнес е многу сложен систем. Дефинитивно, на почеток една обична компарација за споредба со патниот сообраќај, конкретно кај нас имаме две компании. Национални патишта, ЈПДП, Државни патишта, е компанија која се грижи за инвестициите и за вложувањата во патната инфраструктура, додека другата компанија, Македонија Пат, е задолжена за одржување на патиштата во државата. Во железничката инфраструктура, сето тоа е сместено во една компанија. Ние ги работиме и големите инфраструктурни проекти, за која целата македонска јавност е запозната изминатиот период, и јас искрено се надевам на ниво на тврдење дека конечно ова е генерацијата која ќе ја заврши пругата кон Република Бугарија, источното крило на коридорот 8, ама и не само тоа, туку и одржувањето на пругата која е исклучително важна. Мишко, и самите знаете дека клучен дел во стратешката инфраструктура на секоја држава, критичната инфраструктура на секоја држава е железничката пруга. И како таков дел, ние посебно мораме да водиме сметка и за капацитетот на пругата, и за употребливоста на истата, меѓутоа што е најважно за сигурноста и безбедноста на железничкиот сообраќај. И тука има повеќе аспекти. Првиот аспект е кондицијата на самата пруга. Добро. Вториот аспект е машинскиот парк со кој располага компанијата за да може да ги одржува тие пруги. И третиот на сам крај, всушност најважен, тоа е човечкиот капацитет со кој располага пругата, прво како бројка, а второ подготвеноста, знаењето и вештините на вработените кои се во можност да го спроведуваат нештото. Вие спомнавте дека 59 годишен вработен ја направил грешката во Грција на железничката станица, меѓутоа има уште еден многу важен детал, а тоа е дека тој човек кој цело време работел во грчки железници, само 40-тина дена бил на ова работно место, а предходно имал месец дена обука за на новото работно место. Ова го покажува клучниот проблем, за кој зборував пред малку, а тоа е всушност капацитетот, човечкиот капацитет на компаниите со стручен и кадар со искуство. Станува збор за, предпоставувам, ревносен железничар кој работел на тоа работно место. Сигурно намерно не го прави. Меѓутоа, да, меѓутоа, искуството го прави своето. Независно што имал толку години, тој само толку кратко со последномесечна обука го имал, се нашол ново работно место. Тука е второто прашање. На брза и двоколосечна пруга. Бодете сметка, вие како автопат имате две пруги во Грција.
каде едниот воз вози во една насока, другиот вози во друга насока, каде безбедноста по дефиниција е на највисоко ниво. Единствено ваква, можам да речам, незамислива грешка може да предизвика било каква несреќа, да не зборувам несреќа од вакви размери. Неработењето на сигналниот систем, на сигнализацијата на тој дел од пругата. Инаку Грција има, може би и во Европа, еден од повисоките развиени степени на сигнализација и контрола на железничката пруга. Само на овој дел имале проблем од неколку години наназад, кој не можеле да го решат. Тоа е второто прашање. Квалитетот на сигнализацијата која ја имаме на самите патни премини и дефинитивно се спомна во извештаите од Грција дека праговите на добар дел од грчката пруга се стари повеќе од половина век. Што да бидам искрен, е прашање кое е не само во Грција, туку во целиот регион, и со нашето учество во сите европски институции и форуми, ние го отвораме ова прашање, ние конкретно како Македонски железници и инфраструктура и нудиме решение за кое верувам дека подоцна во разговорот ми разговарале. Овие несреќи или еве железниците во, ајде да кажам, Западен Балкан или вклучувајќи ја Македонија. Во Европа, мој впечаток е, се исправете ме ако грешам, тоа некако се сваќа како бизнис, затоа што и сега ја не знам колков е капацитетот, колку се потребни луѓе еве да работат на ново. Се, ако човекот 40 дена бил подготвуван, тоа е исклучително малку за да ставите на таква одговорна работа. И затоа и толку јавноста жестоко реагира и кај нас кога ќе слушнете на контрола на летање, бидејќи живот во прашање. Прашањето ми е, значи, високо развиените земји веќе вие стигнувате од Париз до, не знам, карикирам, до некоја друга европска земја, некаде стигнувате за саат, некаде за 2 саати. Да, тоа се плаќа, тоа чини, меѓутоа стигнувате, се чувствувате безбедни и стигнувате брзо до секаде, на секаде, до таму. Нали европејците го имаат сватено тоа како бизнис, на кој што инвестираат, а ние некако уште се мачиме со стара железница, едниот момент. Вие велите во Грција 50 години колку, па кај нас колку е од Титово време е исто со се возовите. Значи станува збор за пример за целиот регион. Да, да не говорам за моментот на Крашпи, пошто знам дека крада. Да не говорам за момент на собраќајна култура, каде што кај нас е таа сигнализација која имаш, па ќе види дека нема никој, па поминува низ рампата, не да боже да нешто се случи. Ние каде затајуваме во приказната? Ја, Србите нешто прават, се поврзуваат со... Мишко, ви благодарам многу на прашањава. Отворивте неколку различни, ама исклучително важни теми. Одлично сте се подготвили за разговоров, да не ви речам како железничар. Далеку сум од железничар. Гледајте, интензивно последниве два дена ги читаме извештаите од Грција. Нивниот пример е дека во грчки железници се вработени 700 работници во овој момент, а потребно било да има 2200. Невозможно е, Мишко, невозможно е да се организира работата ако имате таков дисбаланс. Да се организира квалитетно. Од друга страна, европскиот просек вели дека потребни се двајца работници на секој километар пруга. Ајде да го земеме македонскиот пример. Ние имаме 700 километри македонски пруги, по двајца работници потребни се приближно 1400. А ние во моментов имаме помалку од 900. И во овој ја користам оваа прилика. И сигурни финансиска да состава на вие сјајна, така? Че ви одговорам и за тоа. Ја користам оваа прилика да изразам огромна благодарност до вработените во македонски железници инфраструктура. Мишко, не можам да ви објаснам за какви вработени станува збор. Со невидено чувство на припадност кон железниците. Тоа се луѓе кои железниците ги чувствуваат како свои. Само со таква посветеност и ентузијазам, возможно е во овој момент, каде вработените, ви зборувам само за вработените во македонски железници, даваат максимум и се обидуваат ситуацијата која е затекната долги години наназад. Јас ги отворив прашањата поврзани со машинскиот парк и со репроматериалите од типот на праговите и останатите репроматериали, со подобрување на сигнализацијата, да излечат максимум
и македонските пруги на задоволително ниво да бидат сигурни и безбедни. Директор, безбедна ли е железничката инфраструктура во Македонија? Можем да ви кажем дека е безбедна, заради тоа што исклучително се строги железничките правила и процедури, и протоколите за работа. Тоа значи дека ако на било кој дел од пругата е забележено намалување на квалитетот на пругата, во истиот момент тоа не се препорачува, туку се задолжува машиновозачот таа делница да ја вози со многу помала брзина, која им е препорачано според овие железнички протоколи и процедури. Тоа зна, а машиновозачите до еден ги почитуваат за и тоа што сите тие станува збор за искусни луѓе кои си ја знаат професијата и сигурно во детали ги почитуваат тие препораки кои им ги даваат од железници и инфраструктура. Тоа е првиот дел. Вториот дел, многу се строги законите поврзани со патната сигнализација. Гледајте, во моментов ја имаме несреќата која се случи во Грција. Арнома, предходно имавме исклучително несреќен случај со девојчето во Насел Бејлинден, каде заради незнаење, може би заради детска лесномисленост, може би заради некакви други околности, меѓутоа не смееме да дозволиме да ни се случува тоа. Не зборувам само како железници, зборувам како македонско општество и зборувам како македонски граѓани, кои си, каде сите ние, од едукацијата до домашното воспитување, мораме да инвестираме во нашите деца, да им ги кажеме работите, посебно да ги предупредиме за опасностите кои ги дебнат во секојдневниот живот. Неколку дена предходно имавме смртен случај во Прилеп, во случај кога на спуштена рампа, не знам од какви околности се случува некој да ја заобиколи спуштената рампа и имаме несреќа со фатални последици. Сличен случај имавме во Битола, каде мајка со деца во колата ја се обидува да ја заобиколи спуштената рампа и да помини час поскоро преку патниот премин. Јас се сложувам дека на сите ни се брза. Меѓутоа, правилата и процедурите, знаците, сигнализацијата се пропишани за да се почитуваат, за да не се случи вакво нешто. Дури и на премините, прости уште ова мишко, дури и на премините, каде немаме сигнализација со рампи, и на тие премини доволно предупредување, па сите ние сме возачи и сите ние сме ги поминале знаците и сето она едукација поврзана со патната сигнализација. Андреевиот крст е доволно големо предупредување, дали станува збор за 3, 2 или 1, во зависност од далеченоста на патниот премин од моменталната позиција на сигналот. А како да се подобри сликата за железници? Предпоставам, свесни сте кој е впечатокот на јавноста, а видите имате возови уште од Титово време. И сега треба да возиме по железница кој што е од Титово време. И велите, и сега јас, например, малко е, нели, од Париз до, не знам, карикирам, до Брисел стигнувате за 2 сати, а ја треба од Скопје до, сега може би не ми е соодветна паралелата, ја од Скопје до Битола треба да патам 4 сати. Прво, во интерес на македонската јавност, би сакал мал вовет надвор од твоето прашање за поделбата на македонски железници. 2007 година, според физибилити студија на Светска банка, македонски железници како една компанија поделена е на два дела. Македонски железници инфраструктура и македонски железници транспорт. Со најобични зборови, за да може да се разбереме сите, инфраструктурата, на инфраструктурата доделен и е целиот недвижен имот на предходното предпријатие, што значи пруги, железнички станици и останато, додека целиот движен имот, возови, вагони и останати работи, се на транспорт. Не би сакал да навлегувам во делот кој го допира транспортот, меѓутоа, сепак, верувајте, станува збор за огромни проблеми, заради тоа што може би и епицентарот на прашањето или на одговорот треба да биде фокусот и приоритетите кои вие пред малку зборувавте за социјалниот аспект на поскапувањата, на инфлацијата, на сето, на енергетската криза. Во кој момент што е фокус? Изминатите години железничкиот сообраќај бил многу малку во фокус. Благодарност до оваа влада во моментов заради издигнувањето на пиедестал на ова прашање, не само по однос на инвестицијата во новите проекти, туку и во одржувањето, зашто водите сметка
Ние зборуваме за промена на прагови стари 50 години, кои ги има во целиот регион, не само кај нас или во Грција, ама во исто време можем да ви кажам дека кога работниците зборуваат за новата машина, утре ќе ја ангажираме новата машина, тие зборуваат за машина купена 2000-та година. Сакам да кажам дека железницата некогаш била и се уште е символ, вие ќе видите булки кај шините, карикирам се. Нема филм каде што не е користена железницата кој што ќе ве врати малку назад во времето. И сега проблемот е што ние дали марнуваме напред. Јас впечатокот ми е дека е подценета железницата и патничкиот и инфраструктурниот дел. Во кој аспект? Ја верите да 11 октомври, ако не се лажам, пред Европскиот парламент, ќе изградиме Европски континентален Босфор. И сега нас тоа малку не изгледа... Фала ти. Не, не, гледав на сајтот подготвувајќи се за мисите, се мене ми... Кај ќе изгради со ова пруга и со овие возови Европски континентален Босфор, кој од Скопје до Битола треба да патувам 6 сати? Да ги разграничиме двете работи. Скопје-Битола е постоечка пруга за која со моменталните капацитети, оние кои ги спомнав, и машински, и репроматеријали, и човечки... Ако сакаш Скопје Штип Кочани, тамо не ни се обраќаат до душа веќе. Меѓутоа, пругата е во функција. Пругата е во пругата функција, е во функција, да. И во полна кондиција. Тоа е првиот дел за кој се обидуваме. Мишко, малку низ бројки, 700 километри пруги низ македонски железници, 1550 прагови на 1 километар. Тоа се околу нешто повеќе од милион прагови. Секој трет да го смениме за да го подобриме, да ја подобриме кондицијата на македонските пруги, се 300.000 прагови. Убеден сум дека со ова која тимот во македонски железници инфраструктура во моментов го покажува, за неколку години ние можеме да го постигнеме. Многу години. Многу години ништо не е инвестирано. И јас не сакам да се враќам наназад. Идејата е како во овој момент, со огромна и искрена поддршка на сите европски институции, ние можеме да го подобриме квалитетот и сигурен сум дека ќе го подобриме квалитетот на македонските пруги. Што се однесува до Европски континентален Босфор, Бог ни ја дал позицијата. Звучи убаво. Ама и е реално, не само што звучи убаво, ја се сложувам дека звучи убаво. Бог ни ја дал позицијата да бидеме буквално на вистинската раскрсница и затоа коридорот 8 е последната шанса македонската држава да се врати на светската геостратешка карта. Поврзувањето на Средоземноморскиот со Црноморскиот регион всушност представува Босфор само континентален, не морски, не водено поврзување, туку континентално поврзување на двата региони. И не само тоа, коридорот 8 е единствен НАТО коридор кој поврзува три НАТО држави, Албанија, Северна Македонија и Бугарија, и во исто време стануваме дел од големата европска иницијатива поддржана од Соединетите Американски држави, Три Мориња. Три Мориња, поврзување на Балтичкото, Црното и Јадранското море, каде единствено недостасуваат македонски и албански железници. И во овај момент јас би сакал да изразам и огромна благодарност до институциите на Европската Унија и нивната огромна поддршка и помош за да можеме да ги реализираме сите овие проекти за грант средствата кои ни ги обезбедуваат, за да можеме да ги реализираме овие проекти. Во овој момент имаме добиено најголемиот грант во историјата на македонската држава, во еден лот, во висина од 155 милиони евра, која е исклучително голема поддршка од страна на Европската Унија до нас, заедно со оние предходни 61 милион евра од ИПА 2 програмата, се 216 милиони евра. Мишко, водете сметка. Тоа е грант, така? Грант средства за проект со предвидена вредност од 405 милиони евра. Тоа покажува дека сме обезбедиле грант во висина од 55%. Македонската јавност пред извесно време беше информирана за огромниот грант кој Српската држава го доби за нивните железници во висина од 600 милиони евра. Меѓутоа, верувајте, недостасуваше уште една информација. За колкава вредност на проект тие добија 600 милиони евра. А вистината е дека добија 600 милиони евра за проект вреден 2,2 милиарди евра, кој е на ниво, на ниво од нешто повеќе од 25-26
проценти од вкупната вредност на проектот. Тој, и тоа е причината на Србите, што ќе за тоа е проектот за реконструкција на пругата и градење на брза пруга од Белград до Ниш. А нашиве 405 милиони од кои 216 се гранти за третиот време? За третиот лот, за третата фаза од коридорот 8 кон Република Бугарија, од Крива Паланка до границата. Станува збор за исклучително тешка делница со кривини. Не само тоа, на 24 километри Мишко има 24 проектирани, 24 тунели и 51 мост. Тоа значи дека скоро на секој километар имате мост, тунел, мост, па наследниот пак исто. И предпоставувам тоа е причината за високата цена и за огромниот и проектантски, и изведбен, и логистички предизвик за реализација на еден ваков проект. Ова другово ќе се шминка, условно кажано, или може би се размислували за некоја нова траса да се воведе? Вие велите каде што има кривини, затоа и возовите возат споро, знаете, не можете вие со 200 да одите у кривина. Две се критериумите, причините кои ја резултираат брзината на возовите. Првата е квалитетот и кондицијата на пругата, за која што зборувам дека се обидуваме постоечките да ги подобриме во границите на возможното, меѓутоа втората е уште поважна. Станува збор за радиусот на кривините. Сами знаете, обична математика е дека на кривина со мал радиус, на остра кривина, вие не можете да развиете Па и со автомобил намалува. И со автомобил е истото. Така да, тоа е причината, водејќи сметка дека нашата пруга на коридорот 10 се вози по етрасирана по долината на реката Варда. Се размислували ли да пуштите некоја? Негде имаме Валда Рамница, право, од, па, не знам, од Скопје до Битола. Стратешки гледано, за да ја задржиме важноста на Скопскиот јазол, на Скопскиот чвор, за и тоа што сепак, пред малку кога зборував за геостратешката важност на македонската држава, всушно зборував за важноста на Скопје, како центарот на вкрстувањето на тие два исклучително важни коридори. Коридорот 10, кој ги поврзува егејските пристаништа со Централна Европа, и овој, фала ви на цитатот, овој континентален Босфор, кој ги поврзува Средоземноморскиот со Црноморскиот регион. Всушност, размената на, на стока, на роба, на сите услуги би се вршела на местото на вкрстување. Идејата е Скопје да остане вкрстувањето, значи не од Табановце, туку од Миладиновци. Размислувањето е од Миладиновци, низов Чеполието, да стигнеме до Миравци, долу на југ, пред Гевгели, со нова двоколосечна пруга и истата да може да биде со голема брзина. Ова е само проект или? Ова е во моментов само идеја, на која... Што го размислам следниот... моментот како оди, ама, што буквално, е рамница. Буквално рамница. Целта е да се искористи тој момент. Меѓутоа, предвидувања. Пазете, овие се предвидувања, меѓутоа многу послободни, е дека таа градба би чинела отприлика 4 милиарди евра. Тие пари ги нема македонската држава. А и да ги има прашање, дали ги може да се врати таа досадата? Меѓутоа, пазете, хрватскиот пример е дека Пелешки мост Европската Унија го финансираше со 85% грант. Така да, нашата идеја е до крајот на оваа декада да го завршиме целосно коридорот 8. Не само источното крило кон Република Бугарија, туку и западното крило кон Република Албанија во должина од 63 километри. Па ли да се воз до Драж да се возиме? А, Мишко, гледајте, Албанија во моментов инвестира неколку милиарди евра во пристаништето Драч. Главната логистичка поддршка на тоа пристаниште може да биде железницата. И тука е нашиот интерес. Тоа е оправданоста за дополнително користење на коридорот 8, не само за патници, туку и за пренесување, на роби. И идејата е, ако се водиме по онаа проекција дека 2030 година нашата држава би станала членка на Европската Унија, тогаш и целта е во тој период, како членка на Европска Унија, користејќи ги европските фондови со олку висок процент на гарантирање, да успееме да ја изградиме новата пруга која е исклучително важна. Кога очекувате Бугарија да биде готова? Ние сме целосно компатибилни со нив. Прво, имаме редовни месечни состаноци со нашите колеги од Бугарија и крајот на 2027 е и нашата и нивната проекција за завршување на
пругата, за спојување. А овој делот од коридорот, осно што го спомнав, Драч, ја предпоставам, тука ќе имате и Охрид, така, за да стигнете. Во моментов се работи на доработка на постоечкиот проект. Охрид и аеродромот Охрид не беа поврзани, меѓутоа ќе бидат. Ова го веќавам на македонската јавност, заради тоа што, пазете, Охрид со теснолинејката бил поврзан со железница, Охрид ја има железничката улица во Охрид, тоа е она каде застанува? Пруга има, некаде до Кичево има, така, ако не се лажам. Да, и после да, од Кичево треба се прави... до Лин, Лин е всушност мало место во Албанија, гранична станица, е со должина од 63 км. Оди до Требениште и од Требениште условно врти десно, на запад, покрај Охридскиот аеродром, кон Струга и кон преминот Чафаса. Па добро, поприлични интересни проекти. Кражбите ги споменав, така тие ги имате постојано. Ги спомнавте, меѓутоа не ви одговорив. Кражбите, и тоа е во оној дел на чувството, перцепцијата, која е исклучително важна перцепцијата, која ние како железници би им ја дале на граѓаните. Водејќи сметка дека транспортот не е кај нас, ние се зафативме како инфраструктура прво со решавање или подобрување на патните премини на горниот строј на пругата со оние гуми. Значи, не возачите да го да преминуваат со 5, со 10 на час, па со кочење и да самото потрошено време всушност се зголемува опасноста од некаква несреќа на самата пруга. Првиот допир сите нас како на возачи, ние преку патните премини. Прво ги подобруваме патните премини во овој момент и гледајте, само пенетрацијата на граѓаните и зголеменото користење на железничкиот сообраќај всушност ќе го подигни нивото на задоволство и квалитет кон железниците. Кражбите се страшна работа, страшно голем проблем, зашто видете, со мало оштетување на колосечниот прибор на пругите, а водете сметка, вие немате, пред малку зборувавме за проблем со, со човечките ресурси. Добро, се сече се за да се продава на отпад? Доволно е, Мишко, да се отштрафат и неколку штрафови. Доволно е сигнализацијата, како овој проблем сега во Грција, да се оштети сигнализацијата, која во истиот момент не го покажува, не може да го покажи кварот, да имаме фатална несреќа. Апел огромен и до родителите, и до дечината, и до наставниците, и до целата македонска јавност. Верувајте, кражбите на железничката инфраструктура се во најмала мера на ниво на диверзија. А не сакам да зборувам за тероризам, а убеден сум дека истите би се случиле несвесно и не заради конкретно таа цел, меѓутоа резултатот би бил на тоа ниво. А за крај, не е ваш домен, мислам дека немаме возови на кај Белград, на кај Солун, поравно имаше, се одеше летно време, беа експлоатирани, затоа имам не е ваш домен повеќе во оној патничкиот дел, меѓутоа, ќе ве вратам сега назад, вие сте директор колку време? Две години, меѓутоа, памтите железница. Како тоа на времето оделе од Скопје, па до Ријека, до патувале, по не знам, војници се испраќаа со возови, функционираа шиновоси. Зашто ја поценивме железницата и зашто ја тргнавме настрана во тој транзиционен процес? Ја ве прашам како електроинженер на крајот од денот. Зашто ја фрливме настрана? Мишко, малку сум постар од тебе и можам да ти кажам дека беше посебно доживување. Патувањето со воз. Да, сите го зборуваат тоа. А да не ти спомнувам... Па спиеш во купе, па не знам... Кушет, спал на нешто, имаше и такви некакви поделености на можности за користење на железничките услуги. Можно ли да се врати таква модерна слика, како што гледаме? Убеден сум, заради тоа што, пазете, прво, тука е зелената агенда. Европа 2021 година ја прогласи за година на железниците и не без причина. Огромни се средствата од европскиот буџет, кои следниот период ќе се инвестираат во железничката инфраструктура. Пред малку зборувавме за бројки и за некакви милиарди. Доволна е информацијата дека само Хрватска за железничка инфраструктура во следниот петгодишен европски буџет ќе добие 7 милиарди евра. Тоа се огромни пари. Само со такви пари ние можеме да го вратиме и квалитетот, и кондицијата, и да ги подобриме услугите кои ќе ги даваат железниците. А со овие новоизградени пруги, зашто, Мишко, со дополнителните 150 километри од коридорот 8, ние постоечките 700 километри ги зголемуваме за 20%.
На таков начин се обидуваме до што може повеќе места да стигнеме во државата за да биде корисно за граѓаните. Директоре, за крај, искомунициравте со Грција, со колегија? Да, што како да, гледайте, за помош ни треба? Значи, директна комуникација немав, меѓутоа на мојот почитуван колега од Грчки железници и инфраструктура, ОСЕ, прво му го испратив сочувството, а второ ја понудив целата инфраструктура, и човечка и машинска, со која располагаме, да ја имаат во предвид за било каква потреба да излеземе во пресред, зашто сепак поврзани сме железнички и таа целиот тој машински парк можеме многу лесно да го пренесиме до потребната локација. Благодарам што бевте во студио 10. Не прашав само како поминувте во Европскиот парламент, затоа огромно беше задоволството, еве уште една најава. На 23-ти чинам овој месец, март, 23-ти март, македонските железнички проекти би требало да бидат презентирани пред House of Commons во англискиот парламент и нивната комисија за транспорт, кое мислам дека не само за компанијата, за државата е огромно признание. А што би било предобивката, препознав... ако видат? Зголемување на соработката. Аха. Зголемување на соработката и дефинитивно размена на ноу-хау, размена на искуства, знаења и помош. Ние од Велика Британија можеме да добиеме само от, нешто да. Плюс да. И ние да излечиме ползата. Така да, знаете како, Мишко, кога работите ваква напорна работа, зашто се тоа се работи, може да се постигне успех само со голема посветеност, годи. Годи кога добивате покана од Европски парламент, добивате покана од Британски парламент, за да се зголеми соработката. Време ме гази, не знам каква ви е состојбата со вработени, вие кажавте намалена, меѓутоа имаме ли стручњаци, експерти, зашто некој млад би дошол да работи во железница и инфраструктура на... Прво, последново, секој млад кој го гледа личниот интерес би дошол да дојди во железница да работи, зашто тоа е единственото место на кое може да стекне железничко знаење, знаење преку железниците за посебен дел од неговата научна област, меѓутоа и заради тоа што со градбата на новите проекти ние сме институцијата со најголема апсорпциона моќ на европски средства и целата комуникација со европските институции всушност е знаење кое ретко каде на друго место може да се обезбеди и по однос на кадарот, реалноста е дека огромен број од стручниот инженерски кадар во изминатиот период замина во пензија, меѓутоа благодарност до нив кои се согласија да продолжат да работат како консултанти, како консултанти лично на директорот, всушност тие се консултанти на вработените за трансфер на знаење и искуство кон нововработените млади инженери. Ќе мора да ја повикам повторно, затоа што железницата, ја се надевам дека ќе стане интересна. Благодарам што бевте во студио 10, Хари Локвенец. Задоволството беше мое. Хари Локвенец, директор на Македонски железници и инфраструктура во студио 10.